На 23 мај во петок во Штип ќе се спроведе првата адултицидна терористичка дезинсекција со цел уништување на комарците. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип. Ве информираме дека на ден 23 мај 2025 година, петок, во раните утрински часови, општина Штип преку овластена фирма ќе ја спроведе првата адултицидна терористичка дезинсекција на територија на општината со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се изврши во утринскиот период од 1 до 7 часот. Со дезинсекција ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјата по течението на реките Брегалница и Отиња, подрачјата околу каналниот систем, урбаните населби и останатите локалитети на територија на општина Штип. Во случај на неповолни временски услови, дожд, ветер и слично, дезинсекцијата ќе биде одложена за првиот следен поволен ден, стои во соопштението од општината. Истовремено оттаму ги известуваат пчеларите навремено да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите.